Истражувачките датабази се фундаментални во научно-истражувачката работа на еден современ универзитет. Без нив пристапот до научни податоци е ограничен и не дава простор за развој на идните кадри во која било научна сфера. Универзитетот дава силна поддршка и за користење на истражувачките датабази. Универзитетот има отворен пристап кон платформата Research for Life. Тука спаѓаат Агора, Адри, Хинари, ТИЛ датабазата, а секако дека тука спаѓа и ЕПСКО датабазата. Тоа е една огромна платформа, еден мултимедијален пристап на научно-истражувачки трудови, абстракти, монографии од сите области. Датабазата ЕПСКО располага со над 6100 научни списанија од над 10 области, а има архивски трудови дури од далечната 1940 година. Постоиме над 70 години. Датабазата е основана 1944. Седиштето ни е во Соединетите Американски Држави, а имаме и своји единици во 21 земја. Седиштето за Европа ни е во Прага. Библиотеката Свети Климент Охридски го промовира ваквиот пристап со оглед на тоа дека е најискусна установа со датабазите, која работи со нив последните 30 години. Националната и универзитетска библиотека Свети Климент Охридски од Скопје уште од далечната 1988 година имаше пристап до бази на податоци, тогаш преку системот Диалог, кој имаше преку 400 бази на податоци. Во меѓувреме беше промовирано и меѓународно научно списание основано од Правниот факултет пред 5 години, Balkan Social Times Review. Излегува два пати годишно, каде што професори, научни работници, но и истражувачи кои што се надвор од професорската дејност, може да објавуваат своји трудови во областа на правото, политиката и другите општествени науки. Во издание на Правниот факултет беа промовирани и книги. Еве, едната книга е токму Миграција на море. Ова е книга која што произлезе од меѓународна конференција која што се одржа во Охрид во 2015 година. Издавачката дејност и пристапот до научните бази на податоци се основа за научен развој на наставниот кадар и за држење чекор со современата научна мисла.